Реконструкција на киносалата во Виница и монтажна бина за одржување културни настани се двата проекти со кои планира да аплицира Виница на претстојниот втор повик од ИПА програмата за прекогранична соработка Македонија-Бугарија со лимит до 250.000 евра по општина. Денес во општина Виница присуствуваше делегација од општина Банско, предводена од нивниот градоначалник. Разговаравме за проекти кои што ќе аплицираме заедно двете општини. Еден од таквите проекти е реконструкција на нашата киносала во општина Виница, друг проект е реализација на монтажна бина која што ќе ја користиме за фестивали и деловите на културни настани кои што ги приредува нашата општина. Градоначалникот на Банско, Ѓорги Икономов, средбата во Виница ја искористи и за проширување на соработката во областа на гасификацијата. Општина Виница во деталниот урбанистички план има донесено локација каде што ќе биде гасната станица. Значи, предвидени се такви проекти, меѓутоа мораме да ги видиме законите кои што се предвидени од наша страна, од страна на Република Македонија, пред се бидејќи знаеме дека до крајот на оваа година треба да се изгради и гасоводот до Штип. Се надеваме дека следната година ќе има крак и до општините Кочани и Виница. Виница и Банско, како збратимени општини, веќе имаат позитивни искуства во реализација на заеднички проекти од областа на туризмот, со кои пред неколку години беше подобрена инфраструктурата на Виничко Кале со асфалт и осветлување.